За вечерва во 20 часот на споменикот на слободата на Лукубија е закажано отворањето на 58-миот драмски аматерски фестивал, кој 45-ти пат поред се одржува во Кочани, но отворањето присутните ќе може да ја проследат представата на отворено во изведба на актерите при театар комедија од Скопје во режија на Андре Цветановски. Инаку чинот на отворањето им е доверен на музичкото трио Томс и Џери, и тоа Викторија Захаријева гитара, Ристе Ѓоргиев Вржалски канон, Кавал гитара и Ненад Вржалски гитара, кои ќе одржат получасовен концерт. Репертоарот на новогодишниот ДАП е скратен на 5, односно 6 представи за возрастни и за деца, а манифестацијата е збогатена и со поетски промотивни содржини. Оценувачката комисија сочинуваат Адем Карага, Перо Даниловски и Александар Димитров. Изборот на програмата е на Благој Веселинов. Поради пропусти на Сдруженијето на граѓани, кое стои зад организацијата на ДАП, годинава целокупната финансиска подршка ја обезбедува Општина Кочани со цел да не се прекине традицијата и да згасне најзначајната драмска аматерска манифестација.